11. Информация за постоевата Стоявди от превод на патници в община Гевгелия. Поверете. Благодаря на председателя, почитувани членове на съвет. Информацията във връзка с явно превъзсочна Гергелия и имате на обид. За по-широката явност, община Гергелия разполага с 4 тюрми, кои вършат общински лински превъз и 17 лицензирани фирми, кои ще обавуват автотакси превъз. Доколко имате някои прашения във връзка с това и с това на разполагане. За определуване широчина на крайбрежен пояс на водотек канал Равовка и поминуване с по-платък на Глоб 7273 от издената и доплуванието на клуб на град Гергелия, община Гергелия. Ирена е тук, може да я дозвони за наличника. Почитувани председатели на Совет, почитувани членови на Совет, оваа точка се однесува за определување на ширина на крајбрежен пояс на канал Рау, кој поминува низ опфат на блок 7.2 и 7.3 од измена и дополна на дух за град Гергелија. Именно, да се изработи оваа предлог одлука, најпрво е изработена хидролошка студија, која го определува ширината на каналот во однос на направена анализа на 100 годишни води, така да хидролошката студија определува ширина, висина, наклон на страни и ширина на крајбрежен пояс. Ова хидролошка студија е имплементирана во изработката на ДУПОТ за блок 7.2 и 7.3 и по според законот истата е пратена во Министерство за животна средина и просторно планирање во Скопје да се произнесат кои ни даваат согласност во однос на истата. Да продолжи постапката за донесување на деталните урбанистички планови, потребно е да се донесе оваа предлог одлука од страна на Советот на Општини Гергелија. Колеги, прашање, дискусија? Ова точка? Блокот 7.2 и 7.3 се однесува од кружниот тек, првиот кружен тек на привлезот на општина Гергелија, поминува покрај хотелот Painted Black и продолжува до Гореда. Има прашање? Точка 12. Предлог одлука за определување широчина на крајбрежен пояс на водотек канал Рау, кој поминува низ опфатот на блок 7.27 од изменете и допълнувањето на клуб на община Гергелија. Ја ставам на гласање да молам кој е за. Констатирам дека предлог одлука да е гласуван усвоен. Точка 14. Предлог решение за давање согласност на годишниот план за вработување на ЈОУ Бензин Груп Делчев Гергелија за 2025 година. Молам представникот. Thank you.
Жичко да е. Почитуван председател, почитувани членове на Совет на Общата Вигелия, почитувана Вигелийска явност. Ова одлука се носи заради исправка на техничка грешка во предходна одлука, донесена от Совет на Общата Вигелия, мислам беше август 2023 година. Во скоро време планираме да објавиме јавен повик за давање под закуп на недвижен имот во собственост на Общата Вигелия по младинскиот дом во Богородица, односно по ранешната кафеана на Димјак, што е во скоп на тој младински дом. При следување на документацијата беше констатирано дека постои техничка грешка, односно наместо влез 2 во имотен лист треба да стои влез 3. Иначе квадратурата на таа поранешна кафеана е 77 метри квадратни и не е изменета. Затоа за да можеме да ја спроведеме цела постапка почнувајќи од понеделник понатаму, мора да ја донесеме ова одлука и се да биде внесена во јавниот повик. Сето тоа ќе биде преку во постапка со електронско јавно надавање и транспарентна постапка. Благодарам. Благодарам. Прашање, колеги, за дискусија по точката. Нема. Доколку нема, ја става ова предлог одлука на гласање. Кој е за? Конфликтирам дека предлог одлука е гласан усвоена. Останува точката 11, информација за стојот за јавниот превоз и предлог решението на Дубалче. Има да не дојде на Дубалче. Точно поверим. Поверим. Законци, планот за вработување за 25-та година го имате. Доколку има било какво прашање, поверете. Прашање, колеги. Дискусија. Нема прашање, нема за дискусија по оваа точка? Нема. Благодарам. Ставам точка 14, предлог решение за давање согласност на годишниот план за вработување на ИАУ Библиотека Гоце Делчев Гергија за 2025 година на гласање. Ве молам кој е за? 10 гласови за. Против? 7 гласови против. Воздржани? Воздржани? 1? Доколку поинтактивата информацијата не е стигнала се уште, ќе отворим точката за оваа точка 11 се претходила во Седната седница на Совет на Општина Гергија, со која исцрпен денешниот дневен ред. Благодарам за присуството и внимание.